По повеќе месеци престој во Камбоџа изминатата година, оскаровката Анџелина Џоли го сними нејзиното најново филмско остварување со наслов First They Killed My Father. Станува збор за биографски филм кој таа го режираше и за кој го напиша сценариото во соработка со Луонг Унг. First They Killed My Father е адаптација на истоимената книга од Унг, во која таа го пренесе искуството за тоа како е да се биде бегалец за време на режимот на Црвените кмери на Пол Пот, смртта на нејзиниот татко и фактот дека била детски војник во еден од камповите во Камбоџа. Краткото продукциско видео на First They Killed My Father ни дава можност да го видиме продукцискиот процес зад кулисите, интервјуа со Џоли, Унг и дел од продукцискиот тим. Ова е четвртиот игран филм режиран од Анџелина Џоли, но точната дата за премиерата не е позната. Познато е дека филмот ќе биде прикажан на Netflix каналот во текот на оваа година. Ça va au-delà d'un film, en fait.